гледачи, како што најавивме и на самиот почеток, денес имаме гостин во студиото кој што току пристигна. Добро утро, ќе му кажам на господинот Рада Илиевски од Општина Пробиштип. Добро утро. Добро утро до вас и до гледачите на вашата убава телевизија. Благодарам. Како сте? Благодарам, добро. Еве утрово специјално дојдов овде со една цел. Так. Да си промовираме одреден настан, одредена манифестација која што ќе следи веќе утре, так, на 31 март. Така, манифестацијата е по повод 1 април, денот на шегата, а вие по 8 пат го организирате вашиот маскенбал во Пробиштип и годинава е под мотото Пробиштип под маски. Од каде е идејата за оваа манифестација? Пробиштип има стара традиција за маскирање, уште од 60-те, 70-те години, која што после долги години беше прекината. И долги години самоиницијативно младите се маскираа и по повод, нели, 1 април, во очи на 1 април, излегува, нели, по угостителските објекти, и низ улиците на градот самоиницијативно. Решивме сето тоа да го исканализираме, да го организираме и да го ставиме во една организирана форма. Мене ме радува што еве оваа манифестација веќе го доживува своето 8-мо издание и од година во година прераснува во нешто убаво, нешто големо и нешто оригинално, особено овде во регионот, нели, во целото наше обкружување. Оригинални сме, единствени сме по тоа, затоа што направивме нешто што е над оние, сите оние априлилијади што се организираат во сите останати градови, демек, нели, младите дечињата ќе се маскираат, ќе продефилираат низ улиците и ќе го одбележат денот на шегата. Так. Е, ние во очи на денот на шегата, значи, на 31 март, го организираме Пробиштипскиот маскенбал. Што значи тоа? Значи, имаме посебно место каде што маските се представуваат, ги представуваат своите перформанси пред повеќе илјадна публика. Дефилето почнува од пред Домот на културата, низ центарот на градот, се до повеќенаменското игралиште во центарот на градот, каде што сето тоа се случува. И маска по маска, значи, пред, како што реков, повеќе илјадна публика, пред жири комисија, се представува, значи, ова е, самиот маскенбал е од надпреварувачки карактер. Учествуваат домашни групни маски, кои што се надпреваруваат за една од наградите. Имаме гостински маски, кои што доаѓаат не само од регионот, туку и од пошироко. Оваа година имаме 8 групи кои што ќе бидат дел од Пробиштипскиот маскенбал. Имаме драги гости од Прилеп, имаме две групи, тоа големи групи, огромни групи, по 50 и нешто учесника. Так. Имаме групи од Велес, од Кочани, од Штип, од Крива Паланка, од Чешиново Облешево, од Македонска Каменица. Мислам дека се тие. Значи, заеднички ќе се дружиме и ќе се надпреваруваат во делот на гостински групни маски. И утредента на 1 април, так, значи, го имаме киндер маскенбалот, кој што исто така започнува во 11 часот на истото место, а се представуваат дечињата од прво до петто оделение. Значи, самиот маскенбал се состои во три дена и во три дела. Прво започнуваме во Злетово, так, со избор на маски, кои што се дел од Пробиштипскиот маскенбал, како што реков, главна вечер е 31 март, так, со почеток во 17 часот во центарот на градот. И утре дента е киндер маскенбалот. Како што можете да забележите,
Имаме доста интересни, доста креативни и доста убави маски, за да ги мотивираме сите наши учесници, нели, освен наградите кои што ги добиваат, прво освоената награда, значи маската која што ќе освои првото место, ја носиме на карневалот во Струмица, втората награда која што маската која што ја освои втората награда, ја носиме на карневалот во Прилеп. Радува тоа што последните години секоја година, значи едно 3-4 години се враќаме од Прилеп и од Струмица со освоени награди. Тоа доволно зборува за сериозната посветеност и за креативноста пред се кај сите овие наши драги учесници. Така, со оглед на тоа и што по 8-ми пат го организирате маскембалот и ова зборува, јас мислам, за сериозноста негова и за значењето, како и за заинтересираноста на сите оние кои што сакаат да го посетат. Дали има промени во однос на организацијата од година во година? Полекано сигурно, значи, маскембалот ја добива таа, нели, традиционална основа. Так. Значи, веќе прераснува во една традиција и, значи, неколку месеци однапред дечињата, учесниците на маскембалот се подготвуваат. Так. И, како што реков, доста сериозно пристапуваат кон тоа. И веќе станува еден од препознатливите белези на општина Пробиштип, што особено не радува, затоа што токму и тоа ни беше целта. Преку сите овие манифестации и настани кои што се случуваат во нашиот град, не само да ги забавуваме нашите сограѓани, туку да привлечеме внимание и од регионот, па и од пошироко, и секако да си го промовираме Пробиштип, да си ја промовираме нашата општина надвор од границите на општината, па секако и надвор од границите и на Република Македонија. Секако, од година во година, нели, настојуваме да бидеме поразлични, настојуваме да бидеме поинтересни и позанимливи за да привлечеме што поголемо внимание. Тоа, за тоа зборува и големата посетеност. Еве, последнава година имаме дури 8 групи од надворот, нели, од градовите од Република Македонија. Вообичаено до сега беа 3, 4, 5. Оваа година веќе 8, тоа доволно зборува за тоа дека самиот маскембал, самиот настан, самата манифестација сме ја издигнале на некое повисоко ниво. Така, а дали има некоја возрастна граница во однос на учесниците? Возрастна граница нема. Така. Единствено, значи, од 6-то одделение учениците, па натаму, можат сите да учествуваат, а како што реков, од прво до 5-то одделение, на таа возраст, значи, учествуваат на киндер. Така. Маскембалот, како што реков, значи, поделен е во три групи, во три дена, и три дена трае тоа маскембалско маскирано лудило низ градот. По завршувањето на манифестацијата на игралиштето во центарот на градот, потоа одат по локалите, по угостителските објекти, маскирани, и таа забава продолжува до доцните вечерни часови. Така, дали најчесто се застапени индивидуалните маски или групните маски? Исклучиво се, значи, групни маски. Групни, така. Исклучиво групни маски. Сметавме дека се многу, многу поинтересни и со еден, нели, музички перформанс, изгледаат многу, многу поубаво и многу повпечатливо. И од таа причина, значи, исклучиво се групни маски. Кои маски биле најчесто застапени до сега, ете вака, од претходното искуство? Еве, можете да ги забележите аватарите. Па доста... Знаете, убаво прашање. Секоја година, дури не може... Гледате ги само, аватарите беа преубави, преоригинални,
И се вратија со освоено високо место од Прилепскиот карневал. Така. Можете да ја видите и публиката колку многу колку многу има посетеност. Секоја година маските се различни. И тоа едноставно се трудат да бидат поинакви, да бидат различни и досега не видени на маскембалот, што особено радува. Така. А во колку категории се наградите? Дали постојат повеќе категории во однос на наградување? Не, како што реков, значи категорија на домашни групни маски за прво место, прво, второ и трето место и најинвентивна маска, нели? Тоа е во категоријата на домашни маски. Во категоријата на гостински маски е освоено прво, второ и трето место и во категоријата на киндер маскенбалот, значи на детски маски прво, второ и трето освоено место. Така, до кога траеше пријавувањето за маскенбалот? Пријавувањето за маскенбалот траеше до 29 март. Веќе се работи интензивно на организацијата на самата манифестација. Како што можевте да видите на фотографиите, ние малку поразлично од сите, значи не се сведува кај нас само на тоа дефиле. Туку преку едно дефиле доаѓаат до едно централно место каде што, како што реков, маска по маска со свој перформанс се представува пред повеќе или една публика и секако тоа е пред жири комисијата која што настојува да ја избере најубавата, најоригиналната, најинвентивната маска со која што Општина Пробишти се представува на, како што реков, на Струмичкиот или на Прилепскиот карневал и од каде што за еве тоа зборува за посветеноста и за оригиналноста и за сериозноста во пристапот се враќаат со освоени награди. Така, еве мене ме интересира дали кога ќе се пријават групите учесници вие откриваат маската или едноставно и вие не знаете со каква маска тие ќе се појават. Се до 29 март ние не знаеме со какви маски тие ќе се појават. Тоа е интересно, значи направивме и тоа чувство кај најмладите да се надпреваруваат и да се кријат едни од други за да биде едноставно изненадување и да биде нешто по-оригинално, нешто по-единствено. И тоа доведува до една нели малку така, некоја неизвестност, што ќе биде, како ќе биде, какви маски ќе има. Оваа година има само најава дека ќе има доста оригинални и интересни маски, ќе ги видиме. Така, колку члена е комисијата која што ги избира оние кои ќе добијат наградата? Комисијата е составена од 7 члена. Така. Има представници од Општина Пробишти под организаторот и има представници од локалните институции и нели истакнати граѓани од Општина Пробишти. Така, еве да споменеме само уште колку учесници ќе продефилираат оваа година. Веројатно ја имате веќе конечната бројка. Па вака, значи од страна, значи од надвор ќе ни дојдат околу 250 учесника. Така. Тоа се гостинските тоа маски. Тоа се гостинските маски. Ако кон тоа ги ставиме некаде бројка од над 800 нели учесници на Пробиштивскиот маскенбал, значи преку 1000 учесници ќе продефилираат на Пробиштивскиот маскенбал 2017 година. Так, еве да споменеме и на самиот крај уште еднаш, кога ќе се одржи манифестацијата, кога започнува главното дефиле, значи кажавме дека на денот спрема 1 април е главната манифестација, односно 31 март. Во колку ќе започнете и од каде до каде? Еве, ова нека биде провокација повеќе кон сите гледачи од регионот и пошироко. Повелете на Пробиштивскиот маскенбал. Дојдете утре во петок на 31 март со почеток во 17 часот се почнува дефилето, а некаде 17:30 часот на игралиштето во центарот на градот да присуствувате на еден прекрасен настан, на една прекрасна манифестација и пред се оригинална, единствена и препознатлива за Општина Пробишти.
Така, јас искрено се надевам дека ќе има голема посетеност и оваа година, дека ете побудивме интерес кај нашите гледачи, и верувам дека маскираните лица ќе успеат да внесат радост на тој ден, затоа што тој ден е и токму таков. Ви благодарам за денешното гостување. Се надевам дека нашите гледачи добија информации за сето она кое што требаше да го знаат и ви посакувам многу среќа и многу успеси. Дојдете заедно да се забавуваме утре. Ви благодарам за одстапениот простор и за тоа што секогаш сте во тек со сите настани од Општина Пробишлив, ги проследувате и заеднички сме делнели и учествувате на сите манифестации. Благодарам уште еднаш. Благодарам и вам. Почитувани гледачи, ова беше господинот Раде Илиевски, организатор на манифестацијата Пробишти под маски. Се надевам дека со овој разговор побудивме интерес кај вас и дека овој интересен настан со внимание би сакале и вие да го проследите и да уживате во него. Затоа што токму таков е и денот, ден кога треба да бидеме среќни, да се шегуваме и забавуваме. Еве, овде е крајот на самиот разговор, продолжуваме со останатите содржини.